Ja si imam malku inako stav za turizmot. Вие тоа го знаете од моите јавни настапи, мислам дека не треба да се движиме по обратна насока. Првото што треба да го направиме е да ја решиме инфраструктурата. Кога ќе се реши инфраструктурата, ќе ја зголемиме конкурентноста и сите тие прашања ќе исчезнат. Значи, мојот став е дека треба да се работи на тоа да Охрид се поврзе од сите страни, да искористи компаративната предностна точка, која што се наоѓа на границата со две други соседни држави, и сето тоа да донесе поголема конкурентност на услугите кои што ќе ги намалат цените и ќе зголеми нашата конкурентност. Меѓутоа инфраструктурата ние сигурно нема да ја подобриме ни до наредната сезона, ни до таа понеја, ни можда за 5 години. Имам и за тоа одговор. Значи, ние што сме мала држава, Охрид е мал град, не треба мегаломанштини, треба да се почне изградбата на автопатското решение, па макар тоа било и до Мешејче. За да се обврзат сите други генерации после нас, да треба тоа да го прават. А што дека се изгради тој автопат, значи? Дали треба да имаме вакви цени? Тој само едно прашање. Една споредба со други туристички центри од наша околина. Ние оскопнуваме во област на цените на услугите во хостелите. Се работи за неразвиена туристичка подуга. Ако го земе примерот во соседството со Хрватска, зголемувањето е 4 пати после изградбата на автопат. 4 пати! Не 4%, 4 пати. Значи, за мене тоа е. И ние мора да одговоруваме, и ние мора тоа сега да лобираме, и тоа мора да го направиме. Охрид е и однака слепо црево инфраструктура. Заради состојбите што беа долги години со Албанија, со Грција проблемите и така да. Значи, нас ни треба лекдување и стадување со една помусла. Подобра инфраструктура. Така ќе се зголеми конкурентноста. По овој начин и овој степен на конкурентност создава вакви проблеми за кои што ги ве прашувате.